5 мај, денот на македонскиот јазик, за прв пат во Тетово се одбележа со свечена академија во организација на Литературниот клуб Кирил Пејчиновиќ од Тетово. На манифестацијата беше истакнато значењето на македонскиот јазик преку пригоден реферат на универзитетската професорка Марина Даниловска и осврт на писателот Јован Дамјановски. Целта е токму таа, да го одбележиме денот 5 мај, на денот на македонскиот јазик, кој беше прогласен за празник во 2019 година и поради коронавирусот, поради пандемијата, не го одбележувавме, годинава за прв пат го одбележуваме и се надеваме дека ќе стане традиционален, че ние како литературен клуб ќе се потрудиме и наредната и следните години после таа да се одбележува овој празник. Добро, има млад потенцијал кој што ќе не наследи нас постарите, за да може да биде, да се продолжи таа традиција. Целта е да се подигне свеста за значењето и негувањето на белезите на современиот македонски јазик. Го поздравувам и сеа на влада помина законот за македонски јазик, кој што треба да го негуваме и да го заштитиме. Пред се јавните личности, почнувајќи од политичарите, завршувајќи со вас, новинарите. Јас ги следам нашиве телевизии, за жал, искривоколчување има на македонскиот јазик. Значи, нема акцентска целост, прво, како да читаат вести, како да ги укинува некој буквите ѓ и ќ, кои пременуваат у џ и ч. Значи, тоа не смеат јавни личности, особено не оние кои се, овај, јавни личности, како што се политичари, новинари, артисти, така натаму. Артистите сепак си го пазат тоа јазикот, меѓутоа сите други треба да внимаваат и добро што е и донесен и законот да се направи некој ред во користењето на македонскиот јазик и писмо. Значи, лектори секаде да се вработуваат секаде, задолжително во портали, во медиумски куќи, задолжително во институции, во установи. Тоа е во законот што сега треба да се донесе, само треба да се спроведува и да се почитува, ништо повеќе. Манифестацијата беше збогатена со богата културно-уметничка програма: поезија, драма, музика и оро.